Сите лузни, кои од малги заработи трчајки по мене. Ти не си ваков, да знам цел живот, туку само ноќва имаш лош распоред на планетите. Ти и јас сме она што би сакале многумина. Како нас, јас и ти сме, знам пријатели, но што можам да сторам со овие чувства не покарати. Јас и ти сме, знам пријатели, но што можам да сторам со овие чувства не покарати. Знам нема девојка која не одлепува по тебе, но наси нешто друго не поврзува. Ти знаеш, можеш по било кое време да се јавиш, да ми кажеш за се што тебе ти се случува. Ти и јас сме она што би сакале многумина. Како нас, јас и ти сме, знам пријатели, но што можам да сторам со овие чувства не покарати. Јас и ти сме, знам пријатели, но што можам да сторам со овие чувства не покарати. Јас и ти, што можам да сторам со овие чувства не покарати. Овие чувства не покарати. Здраво, Джула. Добро дојде Здраво, во Мија. Хитмејкер. Поздрав, Најдов. Здраво, Дани. Здраво, Мија. Ти благодарам што си овде со нас. Имам огромна чест денеска што ќе гостуваш во Хитмејкер. Денеска со нас го имаме Лазар Цветковски, еден од најзначајните македонски продуценти. Добро вечер, Хара. Добро вечер, Мија. Како сте? Одлично. Ти благодарам што си наш гостин вечерва во Хитмејкер. Здраво, здраво. Здраво. Ти благодарам што си овде со нас. Гаро, честа е моја денеска што ќе имаме 10 минути за прекрасен разговор, верувам. Како си? Мики Јовановски Џафер, добро дојдовте. Добро да најдовме. Драго ми е што ме поканете покрај сите овие музички имиња, нели, значени топ личности на македонска естрада. Исто така имав голема среќа да имаме еден братучет кој што Тони Десовски, кој што беше исто басиста, свираше у Мизару, Клержо. И он имаше две бас гитари, онака јас која немав гитара, јас сакав да си купам електрична гитара, устори вика бе земи, имам два баса, земи го басов и Пробај да видиш што е. пробај, да. И љубов на прв допир беше тоа. Фала и на поканата и мене ми е баш големо задоволство што сум дел од оваа емисија. Прво благодарам на покана, благодарам на најавата. Среќен сум што сум дел од емисија каде што и проект каде што многу колеги што ги респектирам и се опаќаат прашања и промовира музика која што вреди да биде промовирана. Како се чувствуваш во нашата атмосфера музичка? Па, со оглед на тоа што сум бил и претходно овде и сум се чувствувал прекрасно, исто така се чувствувам прекрасно и ми е мило што сум дел од една емисија и од едно ново движење, нова енергија, бидејќи секогаш сум бил поборник да се негува ова наша македонска музика и мило ми е што постоите и што сум еве на некој начин дел од сето ова. Одлично, ти благодарам што ме покани, што ме поканивте во оваа нова и прекрасна емисија. И посакувам многу голем успех и веќе содржината што видов ме одушеви и знам дека сето ова ќе биде многу успешен проект. Со толку стаж, нели, во музикава, исто да ви кажам, не ми е тешко, затоа што нема топка. Знаеш, да земеш топка, па да скокнеш да музичарите работат додека можат со годините. Ја и ден денеска имам нов материјал, нови песни со готови текстови.
мојот прв бенд. Да, како започнав Првиот бенд ми се викаше Тилт и беше составен од другарчиња од мало, онака класика ептен. И нормално првите настапи беа на Младински канал на МРТВ. Па после 25 години мислам дека чувствата се измешани, затоа што не постои, не можеш секогаш да си на врвот, значи тоа е едно такво тркало кое што целовремено си вози и фала Богу само нека вози, нека не стои. Така да понекогаш е супер, понекогаш е врхунски, понекогаш е мирно, понекогаш е тапа. Меѓутоа, се додека вози, јас сум среќна. Кажам, не знам, човек сум што секој новитет пробува да го прифати и да го земе на најдобар начин да го искористи, мислам дека мора да се утек со времето. Значи, кон блуз музиката љубовта не се роди директно почнувајќи од блуз артистите. Еве Џими Хендрикс го спомнав. Потоа слушав други рок музичари и кога ги читав, голтав се, знаеш, кога ќе стигнев до интервју нивно, кои се нивни идоли, од каде они учеле, така и почнав да ги откривам тие стари блуз артисти, за да во еден момент онака почнам ги наредив коцките. И греот е да ставаме етикета на нечиј успех, да речеме, да го коренисаме со толку награди, тој имал толку настапи или имал такви соработки, затоа што чувството што го доживал лично не се мери со површински печаток. Не гледаш, да. Знам со текот на годините како да се одржам. Например, ја денеска вежбав, фитнес. Тоа е себе љубов кон Од навика вежбам, знаеш, јас сум бивши гимнастичар. Ама вас ви посакувам се најдобро, пошто баш супер ви се емисиите и ми е кеј што ме викнавте денеска. Јас станав мајка на 21 година и тоа е нешто што мислам дека си носи своји придобивки, но има и жртви, се разбира. Така да Сега имаш другар? Сега ова е тоа време кога се придобивките, тогаш кога уживам во мајчинството. Семплувам соурс, не семплувам мелодија, току семплувам, да речем, тон од тонов го растегам, пробувам да експериментирам максимум како саунд дизајн, да направам специфичен саунд, пошто стилот на работа ми е сакам секоја песна да има звук кој ќе чуеш и без да знаеш песната, самиот звук ќе знаеш дека таа песна. Често гитаристите слушаат блуз бидејќи е многу атрактивен за свирење гитара. Значи технички, да, некако се поврзува со свирење гитара. Кога можам слободно да кажам дека и во тоа време Југославија беше и секако и Македонија рамо до рамо со светската сцена музичка, што не е ни случајно зашто и денеска имаме такви автори и музичари кои што комотно можете да ги пратите во светот да направат светски хит. Во текот на животот мораш да имаш значки дека нешто си правел. Ако ќе отидеме надвор, свириме успешни концерти, да, окей, ќе дојдеме во Македонија, браво, пошто сме некој успех сме постигнале горе, така? Јас не можам да кажам дека сум имала не знам какви тешкоти ради тоа што сум лидер на еден фронтмен, што ете целиот мој машки бенд од 7 мажи со бради си имаат своји побарувања и сите се различни карактери. У време Македонија продуцент е човек што компонира, аранжира, снима, мастеризира, микса и не знам, можеби дистрибуира. Кога почнав со музика, јас сум дете на новиот бран. Јас почнав со тој постпанк, со Клеш, со Полис. Сум научил доста за процесот на создавање на песна, бидејќи тој е човек кој што создава музика со причини. Например, негов текстописец беше Марина Туцаковиќ, кој што искористиме за мојата песна, што тој ја отпеа. Имаше точна и конкретна причина зошто дојде да отпее песна. Зборуваме сега за најубавото време. Да. Па се уште трае, мислам. Имав среќа да работам со еминентни музичари со кои што сум идел горе и сум запознал други артисти, менаџери и така натаму.
па некако ќе ги пробиеш границите, иначе доста тешко. И кога ќе си го слушаш внатрешното јас, точно ќе знаеш зашто си предодреден и дека треба да се да созреваш преку тоа нешто што ќе го осетиш длабоко во себе. Затоа мислам дека каква пречка и да дојде не може да биде непремостлива. У едно старо време продуцент не е ни композитор, не е ништо, е супервизор на проект. И од типот на ти имаш песна и ти кажеш ова е мојата музика и доаѓа продуцент и он вика окей, за музика ни се потребни тој човек, ова вака, така, треба да звучи за песнава да биде добра као песна. Со Игор ме покани да бидам искрен, не се познававме лично многу. Фактички ме ангажираше на неговата прва касета. Му свирам на 2 песни, меѓу кои има една прекрасна, се вика Тие. Оливер тоа го трогна длабоко, таа приказна, и ми рече само и вие сте биле пријатели и ние сме, оваа песна ми се допаѓа, би сакал ако може во ова студио сега да создадеме нешто за него. И тука веќе се смени целата ситуација и тонот на дискусијата што треба да се прави со таа композиција. Те се не за работа поради јазикот, нели так? Ние види, ние од инстинкт пееме македонски јазик. Од инстинкт правиме песни на македонски јазик. Треба малце повеќе да се подпомагаме самите себе си. И за тоа и вакви емисии како вашата многу ја поштувам, пошто обработуваат овакви теми. Во тоа време MTV Адрија беше единствениот медиум кој што промовираше квалитетна музика од овој регион и секој имаше можност да аплицира за да го одберат да го пуштат или не. Јас како и сите мои колеги се разбира дека ги пуштив све тоа што сум работела, све тоа што го има создадено до тогаш и ете, некако чудесно, магично бев одбрана и од таа 2006-2007 година кога победив на MTV Адрија, бев и во Минхен на европските музички награди. Тоа е ко турско кафе, да правиме турско кафе сите 10 души тука, различен вкус има турското кафе. Известно време после тоа не комунициравме и не знам како повторно се сретнавме и во една дружба кај него дома, музицирајќи спонтано, ја напишавме песната "Да си жив и здрав". Во еден момент тој го прекина снимањето, бидејќи почна да плаче сред снимање. Како се спомна зборот Македонија во текстот, он не можеше се соземе веќе. Ја викам, сега сум сведок, викам, на нешто многу чудно. Многу потешко им било на тие момци кои почнувале во Македонија, во она време 60-ти, да речеме, така? Почнувале со бендови, многу потешко им било, ќе слушаа Радио Луксембург, да речеме. И што знам, сигурно ќе сгреши неколку фрази од текстот. Ова делот од говорот на она зошто не се поддржуваат такви бендови толку, затоа што нема многу вакви емисии. Така да, ако збориме за одскочна даска, веројатно Црвени дождови е песната која што го прави тој бум панатаму. Личниот печат на секој човек од нас е нешто што е е благослов. Не знам, е најголем благослов тоа што ти си како што си, јас сум ја како што сум. И тој ме нарече фактички гуру. Демек, јас почнав да го подучувам на блуз, да му посочувам артисти, да ги слуша, инаку не дека Игор не е наслушан рок-н-рол музика, парпал и сето тоа е човек ерудита со многу познавање на добра музика. Неколку мои песни што станаа познати, исклучиво станале затоа што никогаш не сум планирал никој да ги отпее. Па ја еднаш го спомнав, тоа така современик сум јас, бев детиште кога тој беше во врвот, нели? И еднаш ме сретна и викам, па Мики, ти што цело време доаѓаш тука само овако? Од кого учиш? Викам од плоча, нели, винил, и учам од магнитофонска лента, така само. Па ете гледаш, вика, кај треба да научиш. Како беше да се твори во тоа златно време? Имате свирано на еден тон македонски хитови, баслини и така натака, до ден денеска се хитови тие песни. Може би многу луѓе не знаат дека вие сте позади толку многу хитови.
Да, за сесија имавме разни теми. Да, имам посетувано и воени територии, сум поминувала граници меѓу Палестина и Израел, ни биле вперувани пушки во нас, иако со блиндирани возила. Пееш ти као лид вокал, ја пеам пример 5 пратички и ги двојам сите канали и сите менувам бои и имам уствари Цел хор кој имам што цел мислат хор, дека се посебни не цел луѓе. хор, али не барам од него да ми даде хор, туку ја му давам сор само он да смени бој. Секојаш велам, не сме ние тиква без рачка. Имало пред нас луѓе кои граделе и јас сакам утре, дај Боже, тие после мене, ете, бар по нешто и мене малку да ме паметат, барем едно камче во мозаикот да ставам. Уметност тебе погледнете Sting, Фил Колинс, Питер Габриел, Принц. Кој сакате? Тоа што они го прават, тоа е не може да се изимитира затоа што ние како музичари можеме да правиме транскрипција на нешто што е свирено или нешто што е напишано. Може да го повториме. Но никош нема да можеме да го сватиме туѓиот процес на гениалната творба и причината зашто нештото е баш тука. Прва песна се сеќавам дека ми беше Way to Amarillo се вика, Патот за Амарило. За среќа имав другари како Дарко Димитров, Александар Принц, со кој што соработувавме многу и јас уживав во тие соработки. Иако јас свирев повеќе рок музика, фанк, фјужн, со дечкиве си работев на поп музиката која што тие твореа и баш ми беше кејф. Заради тоа што луѓето најверојатно зашто немале многу алатки, па биле приморани да експериментираат многу да се одвојат. Сега морам да бидам искрен, вакво прашање никој да се не ми поставил. И пошто не знам поинаку освен искрено, ќе ти одговорам голема благодарност до мојата сопруга, што ги поминуваше сите тие години растејки го детето додека јас се ашкав кузни каде и си живеев рок-н-рол, 100 на саат. Сега се обидувам да го надоместам тоа време со мојот 29 годишен син. Кој што сум уверен дека доаѓаат од универзумот. Песната го открива авторот. Автограм е 81 година рок шампион на Македонија. Значи Автограм е рок шампион на Македонија за 81 година. А тоа е првиот поп-рок фестивал кај нас. Одам на југ. Мики мој, знаеш, и така натаму песни кои што исто така останаа како сонце за три света. Ако ти си сме направиле заедно хит, ја без тебе не би го имал хитот. Јас сум човек што не знае половично да ги преработите, поготово музиката. Кога е музика упрашање, може ми да не јадам и да не пијам вода, знаеш. На секој композиција имаме по некој гостин од светската джез и фјужн сцена. Тоа се нели добитници на Греми награди, наши идоли од детството и сето тоа. Но пред се ги поканивме поради звукот што може да го донесат во композициите и нешто кое што сметавме дека е адекватно на нашите композиции, бидејќи одреден дел од композиции се направени под влијание на таа светска музика и конкретни тие музичари кои што ни гостуваат. И тој проект што го завршуваме сега има многу значителни музичари, тука е Џон Патитучи, Дейв Векал, Френк Гамбале, Ерик Мариента Лозној, Доминик Милер, гитаристот на Sting, да, Алди Мола. И ки има можеби уште неколку гости, што не ги спомнав. Ете така, да. Дури пратечки вокали, женски вокали му пеам. Мислам дека и ти пееш. Дали? Женски вокали пееш или баш? Зависи каде. И некогаш пеаме машки. Некогаш пеаме машки, зависи што треба за песната. Последно нешто што направивме заедно со видео мајсторот Александар Истевски Принц беше една песна која направивме за СОС Детско село. Песна од која сум презадоволен и музички како излезе, ти благодарам, и видеото како излезе, презадоволен сум од одзивот на колегите кои без збор прифатија да го направиме. Имавме две вечери прекрасно дружење, поготово кога снимавме видеото и мислам дека сето тоа се гледа. Нема шминкање, нема дотерување, сакавме да биде сирово и да отслика вистинската енергија и емоција. И го направивме стварно од срце. Ние сме овдека македонските пеачи и музичари калемени. Слушаме странска музика, нели? Се што ни доаѓа од таму, ама нешто не држи тоа македонско во себе, така да тој збор
Калемен е најточен, знаеш. Апсолутно. Супер, Джоле, ти благодарам за присутноста денеска. Фала ти на тебе, благодарност. Да се целиот разговор и за цел придонес кон нашата музика. Фала. Се надевам ќе се видиме повторно во нашата емисија. Фала, почестен сум што ме викнавте. Ти благодарам. Фала ви и на вас, фала ви за свеста и за поддршката на македонската музика. Оваа екипа е прекрасна. За тебе сите мои пофални зборови, да сте живи и здрави. Ти благодарам за се и за присуството. Ти благодарам на тебе за убавиот муабет, за реткиот муабет. Те надевам пуше вака луѓе има као тебе и као сите од екипата што создавате нешто што е стварно за респект, за поздрав и за пример за како други проекти треба да... Ти благодарам. Се надевам дека повторно ќе ни бидеш гостин кога ќе имате нешто ново или онака само на прекрасен разговор. Во секое време со големо задоволство. Ова е еден од подобрите разговори што сум ги водела и во животот, и во Ти емисија. благодарам. И благодарам на присуството. Благодарам за поканата, прекрасно се чувствам. Јас сум благодарен. Иначе знам и будалетинка да бидам. Жената која што со години сме ја гледале зад диџеј пултот, овој пат ќе имаме можност да слушнеме и како за прв пат пее. Тоа е Сонја Исмаил со нејзината песна Суд. Се што имаш за себе е само својот збор, само својот збор. Слеп си дошол, слеп си оди, заслепен. Така, ти благодарам, Џафер. Се што даваш, добиваш. Се што преживаш, само одговараш. Само што не можеме ние да разбереме. Сето тоа го гледаме сон. А сега следува Јовче Пандев со неговата песна Девојки во мраз, од неговиот албум Деца корнат градина. Неверни слуги, нас не сака тој што нуди. Пред луѓе и други, таа е само девојка. Убава цветона, раскоши галерија, девојка во мраз. Не сака оган, само топол зрак. Убава цветона, раскоши галерија, девојка во мраз. Не сака оган, само топол зрак. Пред цели 28 години Маја Панчева ја испеа песната Сакај ме ти, а овој пат добива една нова свежина и нова боја и глас. Тоа е Еми. Уживајте! Сакај ме ти, ке горат облаци. Љуби ме ти, ке зборат вездени постели. Чувај ме ти, ко море бисери. Сакај ме ти, ке танцуваме на дождови. Define love.
дождови. Define love. Ново име со кадифен глас. Дарко Андоновски со неговата авторска песна Не можам. Дарко, можеш. Повели. Не можам, а да не помислам на тебе. Овој кревет празен без тебе. Те мола мила, врати се. Не можам, јас да заборавам на тебе. И ноќи не спијам без тебе. Те мола мила, врати се крај мене ти. Времето минува за двајцата нас и не стои кога викам на глас. И да ме слушнеш мене најмила, се молам за нас. Времето минува за двајцата нас и не стои кога викам на глас. И да ме слушнеш мене најмила, врати се крај мене ти. Легендарните Никеа, кои повеќе од 25 години се стожер од сенка на македонскиот алтернативен бран, сега ги слушаме со Љубовен рулет. Не имаш мене, не си сама. Фрлаш сенка на се што стои пред тебе. Во заборав остави се што било одамна. Играм игра, дури и со времето. Дадов се, ова игра почна токму сега. Коцката е веќе долу фурлена. Љубовен рулет, или губиш, или добиваш. Дадов се, нема назад, оди ме. Коцкам со се и секого. Една карта или ништо, или се. Во заборав оставив се што било одамна. Играм игра, дури и со времето. Дадов се, ова игра почна токму сега. Коцката е веќе долу фурлена. А сега ги следиме нашите Пеперминт со една ептен шизичка нумера. Каде вака сама? Каде вака, сама си тргнала и баш сега ли најдов да те сретнам? Дали ти се расипа колата, нема никој жив околу нас. Реков ајде да ти помогнам, другарутво, неволја се познава, имам вода флаширана, имаш коса исфенирана. Каде вака сама во пижама, каде вака сама во пижама. Каде вака сама во пижама, каде вака сама во пижама. Каде вака сама во пижама, каде вака сама во пижама. Каде вака сама во пижама, каде вака сама во пижама. Каде вака.
После 25 години, Фројд е повторно жив, во изведба на Кали. I started my professional activities also in morality, trying to bring the relief to my neurotic Кој си ти? Откаде ли се појави? Ко гром од ведро небо да ме погоди. Поглед од тебе не можам да тргнам. Љубов на прв поглед сега верувам. Фројд е жив, ти си неодолив. Секој поглед твој е смртно возбудлив. Фројд е жив, а ти си неодолив. Не си многу зборлив, ама лесно разбирлив. Кажи, зашто ли мајка ти те храни? Висок предок примерок си ти. Само за во витрина да те чувам. Темни ноќе да те гледам, да воздивнувам. Фројд е жив, ти си неодолив. Секој поглед твој е смртно возбудлива. Фројд е жив, а ти си неодолив. Не си многу зборлив, ама лесно разбирлив. Фројд е жив, ти си неодолив. Секој поглед твој е смртно возбудлив. Фројд е жив, а ти си неодолив. Не си многу зборлив, ама лесно разбирлив. А сега го слушаме Даниел Дан со една свежа, разиграна и динамична песна. Non-stop стрес. Наспроти мене човек кој треба да глуми грабливец. За емоции нема место, немилосрдна маска ставено. Non-stop стрес, дали ке понесе ум и свес, наспроти полуден свет. Non-stop стрес, дали ке понесе ум и свес, наспроти полуден свет. Исклучувам се, изолирам, допирам повторно до себе. Но утре исто ќе е, накриви капа и впушти се. Non-stop стрес, дали ке понесе ум и свес, наспроти полуден свет. Non-stop стрес, дали ке понесе ум и свес, наспроти полуден свет. Дали ке понесе наспроти полуден свет. Non-stop стрес, наспроти полуден свет.
nasmevki i pozdravi sad mene. Matni pogledi i šepoti, prva od kraja, posledna od start, nemilosrden grad. Prva od kraja, posledna od start, tako nemam svoj gard. Nemoćna sum da premolčuvam koga svedočam nepravda. Klinč sa sebe ako popuštam, sekoj den pohrabra. Pred mene nasmevki i pozdravi sad mene. Matni pogledi i šepoti, prva od kraja, posledna od start, nemilosrden grad. Prva od kraja, posledna od start, tako nemam svoj gard. Prezdrav, no bez razum, realnosta teži, ne spоделя социални мрежи. Твоя скриен мотив, но знай твой следен збор ќе биде крик. О, бейбе, љубовен крик на волк самотник. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно размислувај. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно ти флиртувај. Кога не можеш да сториш ништо, од ништо не треба да се плашиш, а најмалку од љубовта, бидејќи го изгуби ексклузивното право на неа. Мислам веќе ти е јасно штом ти реков гласно секој нов час. Со секој твој збор, со лажен блесок пропаѓаш во жив песок. Чекориш под свеж мотра, стоиш на тенок мраз. Влегуваш во буре бару, трчаш на таклени нозе. Сечаш кланка на која седиш на сцена од билетарски како лош актер. Љубов лошо глумиш, на представата заврши. Ти моја аплауз не добиваш и сега можеш од предочи да ми се губиш. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно размислувај. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно ти флиртувај. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно размислувај. Нема било што било и знај, ова е крај. Ставам точка напред, па слободно ти флиртувај. Нема било што било. Фикшн, новата македонска сензација. Бенд кој што буквално си грми и си растура на своите настапи. Сега ќе ги слушнеме со една многу секси, синт-поп numera Лавиринт. Запрнете ги светлата дома и уживајте. Стемни ме, погледни ме, очите на здравото станав. Смени ме, промени ме, и пак е врти свет околу нас. Градот се
Дечки, ова беше се за оваа емисија и се гледаме наредната. А вие уживајте бидејќи е лето!